28.6.2189 година. Грешката во годината каде се нашла една осмица повеќе е на документот кој дел од порталите го објавија како записник од сведочењето на сведок во рекет. На него стои името на обвинителката Вилма Русковска, подписот на сведокот чие име е сокриено и записничарот. Испитувањето започнало во 10 часот и 10 минути, а според она што го пишува во последниот пасус, сведокот и осумничениот Бојан Јовановски со прекар Боки 13 се знаеле неколку години, а се виделе во јануари годинава. Порталите го прераскажуваат исказот, а обвинителката Русковска не ја потврдува нивната веродостојност. Веродостојно е само она што ние го објавуваме. Очигледна е намерата на авторот да се искомпромитира целата истрага со вадење од контекст, со негови коментари и заклучоци, со полувистини и лаги. До сега за случајот рекет се испитани повеќе сведоци, но се објавени само две сведочења на осумничениот на СЈ Орце Камчев и ова денес. Според правниците, можно е протекувањето на сведочењата да ја компромитираат истрагата, но велат дека интерес имаат осумничените. Па никој друг освен оние кои што се на листата на осумничени, а при таа листа ја би го додал Камчев. Огромна е штетата, меѓутоа не треба да забораваме дека законот, кривичниот закон за тоа предвидува и казнивост. Ако го имаме тоа во предвид, тогаш се поставува круцијалното прашање. Зошто јавното обвинителство се уште молчи за произлезените документи? Тие имат моќ, имат структура кој може многу лесно да дојде до сознание кој тоа го прави. Може да е од книв од натре, може да е работник, вработен внатре, така наречен инсайдер. Може да е човек и од надвор, да го бара тоа, да го плати за многу пари. Во меѓувреме, премиерот Зоран Заев, чија влада е спомената во исказот, не е информиран за денешниот најнов објавен исказ. Изјава да ни дадете нови документи, се протечени од рекет, од истрагата? Не знам, не сум ни слушал. Од каде протекуваат записниците за сега не се знае. Според обвинителството се работи на случајот за откривање. Инаку во рекет се осумничени специјалната обвинителка Катица Јанева, собственикот на еден ТВ Боки 13 и бизнесменот Зоран Милевски Кичеец.